Група ученици од Средното општинско училиште Љупчо Сандов учествуваа на натпреварот „Имам став“ кој се одржа во Скопје. На натпреварот средношколците излегоа со свои излагања пред пратениците во Собранието на Република Северна Македонија. Овој натпревар беше поддржан од страна на парламентот на државата, со што имавме прилика нашите излагања да ги претставиме пред пратениците на државата, кои не слушаа и беа во комисијата за оценување. Овој натпревар започна со тоа што имавме прилика виртуелно да ја посетиме зградата на парламентот, со што ги видовме нејзините убавини, како пратениците работат таму, се најдовме за момент во нивните чевли и тоа како тие ги донесуваат своите одлуки, како тие ги извршуваат своите должности и ги донесуваат одлуките за целата наша држава. Учесници на овој натпревар беа 18 ученици од нашето училиште, со тоа што имавме и ментори кои не подготвија за овој натпревар. Менторите беа Александар Михајлов, Елена Трифуновиќ и Јасминка Георгиевска, со тоа што тие ни беа нашата најголема поддршка, како и дефектологот Катерина Димитрова. Натпреварот се одржуваше така што бевме поделени во три групи, секоја од групите добиваше свој проблем на кој треба да го реши и да ги искажеме нашите ставови, мислења и аргументи со што проблемот ќе биде решен фактички од наша страна. На крајот го изгласавме решението, така што натпреварот помина одлично. Исто, освен нашето училиште, учествуваа и училишта од Скопје, Битола и Велес и се надеваме на победа. Учениците се подготвуваа под менторство на професорите Александар Михајлов, Елена Трифуновиќ и Јасминка Георгиевска, како и со поддршка од дефектологот Катерина Димитрова. Покрај учениците од Кочанската гимназија учествуваа и средношколци од Скопје, Битола и Велес, а резултатите ќе бидат објавени во текот на наредната недела.